Еве влагам на работа. Какво е чувството кога како новинар, заедно со своите колеги, ќе видите како граѓаните, наместо турска или латинска серија, со нетрпение чекаат да ја видат вашата најнова новинарска приказна? Ова чувство го доживеа Сашка Цветковска, лидер на истражувачката репортерска лабораторија со серијалот на видеоистражувачки истории Редакција. Во новинарството влегува сакајќи да се искаже преку зборови како професионално оружје, за да им помага на луѓето околу себе да носат добри одлуки за себе и за своите блиски. Едноставно сакав да се искажам преку зборови. Зборовите беа нешто што секогаш го владеев и тоа беше мојот начин да го артикулирам тоа што го чувствувам подлабоко, зашто ги одбрав зборовите како мое оружје професионално понатаму. Доаѓам од едно од стотиците илјадници транзицијски семејства. Се родив во 84-та година и живеев неколку кратки години и тоа се моите најрани спомени од детството, кога се беше на некој начин спокојно и едноставно и потоа дојде транзицијата, дојде адаптацијата. Граѓаните во Македонија бараа нов пат, очајно го бараа својот идентитет и начинот на кој што ги поставивме темелите, а јас тогаш многу мала, неповратно влијаеше на многу судбини, вклучително и мојата. Постојано гледав неправди, начинот на кој се чувствуваат луѓето кои се осиромашени, злоупотребени, достоинството кое гледате како им се гази на сите околу вас, и тоа останува со тебе и е длабока емоција. И секогаш сакав да работам нешто со што ќе можам да им дадам глас на луѓето од мојата заедница. Искрено, транзицијата беше водечки момент кај мене да се одлучам за работа во јавниот живот, како и во другите сфери во општеството, така и во новинарството. Пристапот на луѓето кои доаѓаат од заедници, кои што немаат конекции. Знаете, татко ми бил механичар, неговите пријатели биле обични работници. Не сум имала јас луѓе кои може да ме носат, да ми го помагаат и да ми го отежнат патот, да ми го олеснат патот. Тоа не постоело. И едноставно уште како мала сакав да бидам на место каде што јас ќе можам да им помогнам на онеправданите, на работниците и на луѓето кои не можат, кои немаат инфраструктурата за да носат правилни одлуки и да живеат подобро. Како дете на транзицијата, Сашка сепак мислела дека иднината ќе биде малку поинаква, но реалноста не е таква. И тоа е еден од мотивите да се остане во истражувачкото новинарство. Си мислев малку арогантно дека денеска е малку подобро и дека генерацијата пред нас, по нас малку подобро, не знам, може да патуваат, може да го видат светот, може да познаваат интернационалната кујна, може толку многу имаат интернет. Меѓутоа, сега гледам дека и по 30 години се уште имаме еднакво длабоки проблеми. Тажно е да се гледа како сите млади со кои сум обкружена во Ирола и надвор од Весијава, буквално сите имаат најмалку 5 пријатели кои се иселиле. Живеат со болката за разделбите, живеат вознемирани каде припаѓаат, дали припаѓаат, каде сакаат да бидат. Сиромаштијата продолжува, нееднаквата распределба на богатството во Македонија е поголема од било кога и подлабоки се резовите од било кога. Се загуби целата пристојност во политиката, никој не се грижи за човекот, институциите се распаѓаат, луѓето се без своите семејства, во улицата каде што живее татко ми, секое семејство страда на истиот начин. Секаде има најмалку едно дете кое е заминало и кое е некаде. И малку иронично дека работниците од транзицијата не видоа подобри времења, напротив, сега треба и да умрат знаејќи дека нивните блиски не се тука, повторно живеат во тага и во болка, и тоа е корупцијата. Корупцијата им го прави тоа на луѓето. Начинот на кој се чувствувате е можеби една од не толку видлива и работа за која не дебатираме многу, но луѓето не се само болни, сиромашни и онеправдани, луѓето се и длабоко несрекни. Корупцијата и организираниот криминал
носат несреќа. Не може да донесат никому благосостојба. Тоа се состојбите кои што довеле до тоа Сашка Цветковска да го сака истражувачкото новинарство. Но има ли личности? Некоја личност која што влијаела на некој начин? На почетокот, кога јас почнав да работам во 2008 година, истражувачко новинарство како жанр генерално не се негуваше, барем не по принципите по кои се работи тоа меѓународно. И за среќа во тоа време Македонија веќе доби кандидатски статус и тука се отворија можности од аспект на фондови и мојата генерација одеднаш беше праќена на многу, одеднаш го видовме светот. Не праќаа на многу семинари, клучниот на кој јас кој одреди дали ќе останам прво во новинарството, а потоа што ќе правам, беше една конференција за млади новинари во многу рана кариера од целиот свет во Норвешка и тоа изгледаше многу богато. И сите таму мои врсници од целиот свет, значи од богатите европски земји, од сиромашните, од САД, од Азија, немаше од секаде. Сите беа подобри од мене. Мислам едноставно сите беа подобри. Тоа беше тоа. Ако требаше да мериме, тие беа подобри. Моето разбирање, коректно, беше дека едноставно нив системот ги подготвил да бидат подобри. Општеството во кое растеле, начинот на кој се креирале политиките, прави подобри луѓе, поголеми професионалци. И си реков дека ќе го надоместам тоа и дека никогаш веќе нема да влезам на истаков собир и така да се чувствувам полошо. За среќа го запознав Дру Саливан од меѓународниот проект за известување за организиран криминал и корупција, кој што тогаш започнуваа да работат во Сараево и тој целосно се вложи и креираше една комплетно нова од нула генерација. Јас тогаш имав 3 години искуство, 2. Во Македонија би ми рекле, треба да работиш 15 години за да бидеш истражувачки новинар. Но Дру, проценката на Саливан беше дека не може да работи со корумпираниот материјал на постари новинари кои што преовладуваше во регионот и одлучија да тренираат новинари кои специфично ќе може да ги следат проблемите од корупција и организиран криминал преку гранично, што е посебна и дисциплина, и не тренираше за што сум му вечно благодарна. Имала моменти кои се запаметени, работа со врвни новинари од водечки светски медиуми, но очекувано најдобриот момент досега и е поврзан со серијалот на видео истражувачки истории кој предизвика својовиден земјотрес во македонското новинарство, а уште повеќе во македонското општество. Еден од најдобрите моменти можеби ми беше кога првпат имав можност да работам на меѓународен лик на Panama Papers, кој денес е веројатно најпознатиот лик евер и првиот кој што ги отвори тајните за целиот свет кон офшор индустријата. И тоа беше многу возбудливо. За прв пат седев со новинари од Guardian, од Washington Post, Süddeutsche Zeitung, Le Monde, луѓе кои се толку добри у својата работа од целиот свет и имав можност да седам и да работам со нив со месеци. Тоа беше прекрасно, но најдобриот момент беше премиерата на редакција. Премиерата на редакција, бидејќи јас се обидувам колку што можам да работам по принципите по кои што работи и Дру. И тој секогаш не верал дека не можеш само да го правиш тоа што си добар. Дали си многу добар, значи дали има многу луѓе со тебе што го прават тоа. И во тој проект трениравме многу млади луѓе кои се уште работат тука. Беше комплетен млад тим, аверидж беше 24 години и направивме еден продукт кој е значаен, мислам дека, кој што веќе се реплицира во балтичките земји. Сега ќе им помагаме на колеги од Грција, Хрватска да го прават истото. И тоа беше најубавата вечер, мислам дека што сум имала било кога во животот. Влијанието на политичките елити во македонското и по македонското новинарство во минатото е погубно. Истражувачкото новинарство е на минимум, сето тоа на штета на граѓаните кои едноставно ги немаат вистинските информации кои би биле придонес за тие да ги носат добрите одлуки. Под влијание на економските и на политичките елити 30 години пропуштија да им кажат на граѓаните што се случија. Пропуштаа
Вести се правеа во ресторани, во штабови, во удобни канцеларии на разноразни угледни бизнисмени и политичари. Граѓаните не може да одлучат. Кога слушам јас тоа народот е крив, народот е глупав, апсолутно не. Потребно е да народот да добие информации за да може да одлучи за себе и своите најблиски, за да може да ги донесеме правилните одлуки. Во моментот е уште пострашно, луѓето се збунети, тоа е очекувано и тука тоа многу ме плаши. Затоа ИРЛ е посветено можеби на нефреквентни, но квалитетни и влијателни продукти кои ќе може да им отворат други авении на размислување на луѓето. Мислам дека е потребна итна това е една од најитните и најкрупните предизвици во моментот може да се не само во Македонија, секаде медиумите, но Македонија нема информиран електорат. Имаме партии и елити кои сакаат да владеат преку експлоатација на таа неинформираност и дополнително разгорување и тоа е поразително. Но нас ни останува само да се трудиме и понатаму колку што можеме. Успехот на истражувачките истории на ИРЛ го носи и моментот на сериозни притисоци, закани по безбедноста, влечкање по судови. Сашка самата кажува дека неретко имала и полициска заштита поради заканите. Од сите објавени, околу во овие 5 години, околу 50 позначени истражувања, во 49 луѓето ни понудиле пари и мито. Не само што ги понудиле, начинот на кој ги понудиле е толку депримирачки. Се леснотијата со која на почетокот, бидејќи сите мислеа дека ние ќе ги прифатиме тие подкупи. Бидејќи така функционира индустријата. Тогаш свативме што прават другите и тоа беше уште пострашно. Например, ни се нудеа готови текстови, еднаш памтам еден бизнисмен ни даде преку неговиот пиар, напиша нискуцан текст за ние да не се мачиме, ни понуди 5000 евра, ние секако дека одбивме и следниот ден го видовме тој текст во друг медиум, другата недела во трет медиум. Вакви случаи имам најмалку 10 само со оваа репродукција по медиумите и тука сваќате вие каде екзистирате. И која е фелата околу вас? Се нуделе како што кога се појави редакција, како доста жежок продукт да речеме од аспект на медиумско внимание. Еве последната понуда, само да маја да излезе маја. Последната понуда ни беше тендер во една општина и 200.000 евра. За не пишуваме. Историјата се објави, меѓутоа зачудувачки е како со која леснотија се делат пари и на крајот можеби тоа е едно од објаснувањата како некои од нашите постари колеги имаат имот кој би бил вреден за разгледување на одредени институции. Сите очекуваат новинарите да бидат и обвинители, и полиција, и судии, и како со магично стапче да ги решаваат проблемите. Поради ова, прашањето на влијанието кое го имаат истражувачките истории постојано се поставува. Понекогаш дури и обесхрабрува тоа што новинарите објавуваат истории кои имаат голем одек во јавноста, но како приказната да завршува тука. Ако бараш приказна која што остварила најголемо влијание, некое влијание, дали можеш да наеш? Дали е приказна некого само да го донесат на суд, да плати пари кои ништо не му значат и биде слободен? Дали е тоа влијание или е влијание за мене е поважно во моментов да охрабриме колку можеме повеќе луѓе, например мобилните редакции, да речеме, бидејќи работуваа локални теми за локална корупција во места каде што не постои медиум кој што нешто пишува. Еве Кичево беше последно. За мене беше влијание и голем успех кога разбравме дека следниот ден одеднаш на внуците на Али Ахмети, на родниот началникот на нивните деца, граѓаните почеле да не седат со нив по кафулиња, нивните да ги избегнуваат. Ако претходно се плашале од нив, сега не. Еве барем спасивме еден град од човек кој никогаш веќе нема таму да биде градоначалник. Со ова обвинителство и со ова судство јас не гледам што можат медиумите да направат. Тешко е вака да се мотивираш, морам да признам, особено во последно време. Притисоците се големи, но кога ќе ги видам младите ентузијастични луѓе што работат кај мене, колку и да се малку, едноставно не можеш туку така да се откажеш. Колку ќе истраеме, не знаеме. Не би била толку арогантна да речам верувај ми, ќе постоиме, не знам. Но важно е да се остане оптимист. На крајот на денот никој не мислеше дека во 5 години ИРЛ веќе го прави што го прави. Мислевме дека се уште ќе
се бориме за некое место под сонцето и некој да препознае нашата работа, но ете се случуваат работи добри. Последните години во Македонија највлијателните истражувачки истории се во најголем дел дело на новинарки. Иако понекогаш пренагласеното инсистирање на таа поделба новинари-новинарки е една тенка линија преку која лесно може да се забега во обидите за истакнување на еднаквоста, рамноправноста, сепак моментот на вистина е предизвикувачки. Ако ги разгледаме нашите други колеги, разгледај ги сам, ќе видиш кој е поподложен на притисок. Да, жените мислам дека во индустријата покажа далеку поголем интегритет и отпорност од колегите мажи, чии дела сите ги гледаме, чии што авантури во сите можни редакции, циркулирање од еден во друг медиум, отварање нивни, секогаш со нечии спонзори, секогаш некој друг да плати, секогаш некој друг да сработи нископлатен, гледаме како тие завршија. И гледаме каква работа, јас не можам да се сетам на некое позначено дело на овие колеги мажи лидери во индустријата. Жените во индустријата се покажаа поотпорни. Но е многу потешко. Значи, јас кога одам еден состанок, и ако дојде со мене помлад колега од 25 години, и ако зборува, сите гледаат во него. Јас секогаш треба да се борам, да кажам, да доам до збор, нешто да објаснам. Сепак не е толку многу важно за една жена која збори. Што впрочем таа би кажала. Дури кога има 4 пати хиерархија поголема представува од мажот кој седи на масата. Успешноста во новинарската професија носи секакви предизвици. За некои веќе спомнавме, притисоци, закани, влечкање по судови. Но Сашка се соочи и со популарноста. Колку сето тоа влијае на личниот живот? Како се балансираат жената Сашка и новинарката Сашка? Сашка на Цветковска веќе не постои. Тешко е да се најде и тоа е така конфузно, ама има и пострашни работи од тоа. Тешко е да се најде тој баланс. И порано не го забележував, ама сега го забележувам. Но веројатно секој има различен повик со својата судбина и можеби моето овој. Да не можам да бидам личноста Сашка и некој што иде на работа. Наискрено, да, не беше многу пријатно. Прво носи поголема одговорност и тоа е добро. Мило ти е ако луѓето те застанат и ти кажат браво, добра работа завршивте. Но работата со високопрофилни лица носи други ризици. Да речеме, колку од луѓето може да кажат дека не може да донесат оценка со кого ќе излезат и на дејт, затоа што често биле таргети на малициозно додворување, влегување во врски со цел следење, шпионирање. Тоа се низа на трауми во минатите 6-7 години кои сум ги доживувала лично. Пријатели кои не се пријатели, туку се луѓе кои се навистина пратени да ве наблюдуваат. И тоа малку ме изолираше. Се соочував и со други проблеми. Но, како што реков, жените се отпорни, па се надевам ќе го поминеме и ова. Во ситуација кога се помалку младите се интересираат за новинарството и покрај првичната реакција на огромен број на новинари дека не би го препорачале новинарството како професија, сепак има насока во која може да се размислува. Една од причините што толку квалитетни луѓе од мојата генерација излегоа од новинарството беше затоа што во редакциите не постоеше мерит систем како што не постои во општеството. Не е важно ти колку си добар и колку си креативен. Важно е кого слушаш и дали слушаш. И едноставно немаше место за добрите луѓе, не можеа да напредуваат, не можеа да работат ништо. Сега мислам дека е уште полоша. Ако отидат на правото место, на вистинското место каде што може да научат нешто, тогаш да. Но тоа што јас ми го препорачувам е се поголем мрж, здружување со колеги од надвор, со млади од светот, за заеднички да изнаоѓаат нови форми преку кои ќе направиме информации, нови решенија за заедничките проблеми и тоа. Сакам да бидам запаметена од најмногу од луѓето кои што сум ги тренирала и да ме запаметат како некој што
дал колку што можел, ама го дал целото што можел. Тоа секој ден се плашиш за тебе, па се плашиш повеќе за другите, па за секого. Ама не е страшно, се преживува. Јас сум човек со едноставни потреби и не толку големи стравови. Истражувачко новинарство кое носи притисоци и закани, но и голема сатисфакција кога ќе видите некаква промена. Новинарството, кое е под сериозни влијанија од политичките и бизнис елити, некритичко, корумпирано, кое не дава импулс за позитивни промени, со самото тоа и неатрактивно за младите. Состојба која само може да ги обесхрабри сите кои сакаат и преку јавниот збор да се борат за нормално општество. Дури и во таква состојба, што може да им се порача на младите кои веќе влегле во новинарската и медиумската индустрија? Единствената шанса за подобри медиуми и за било каков нов почеток во општество е само доколку собереме млади и квалитетни луѓе во редовите на оваа борба. Прва е борбата за квалитетна информација.